Dobar dan vas sutra još jednom video na Indigo od Kaošu grada. Danas kak je snimam, odnosno Q&A ko što trebaše da izlaze so Sekula. Neši izlaze komplikacija. Prašanjata znam deka se za dvajca. Ме ќе го одговорам мојот дел што се вика. Сам не знам дали да ви дам поздрави, се извинувам на тие само што пишале пост ким дам поздрави. Што планирате во иднина? Се зависи како во иднина. Дали како хоби, дали ќе ми биде исто или што планирам да работам месечно. Во иднина планирам да се бавам со монтажи ова она. Тоа таму ме влече на пример за работа. Ако збориме за хоби, брат, дали некогаш имате украдено нешто од продавница? Ја не. Имам видено некој, ма ја стрикно да украдам ја нешто. Немам никад украдено. Томче долна црта П. Еве, ој повара, поздрав, така да огром поздрав тебе, брату. Како ги едитирате сликите за на Инстаграм, која апликација тој, ако може, пост. Ја ги едитирам сликите на една апликација на телефон. Ки видуе сега тука да се фатите што некоја шо ве сака вас, а вие не ките ли се фатите со некоја... Се фатите со некоја валјда шо ја ја сакам, а она ме неќе. Мене нема некоја шо ме неќе. Цар сум. А брат не вика не. Брат не вика не. Со секоја би оде. Цар сум. Не. Шао на страна. Ако треба искрено да го одговорам. Па гле, фактички тука ти е... Ако она те сака тебе, а ти не сакаш фактички... Ти тука ќе видеш ти што ќе повреди. А вага ќе видеш... Ти самиот што ќе се повредиш. Затоа што она ако не те сака фактички ги откачен, ма брат последна не дава валјда. Освен ако не иде за бројки. Цар сум. Ај валјда второ затоа што од фактот дека не сакам да повредам некој така да. Нај, ни ја дека бидам заебани од како и сека. Како женските? Ја имам женска. Цар сум. Не се зицам, значи и бика. За два дена. Бига, женска немам, пише во коментари. Пишете во коментари, цар. Пишете у инста дама, значи да средиме неке ствари. Капирате? Или не? Зошо кравата па се треба? Затоа што не може да смота. Петар Кишата. И може специјален пост за тебе. Специјален поздрав за мојот брат Петар Киша или Киша. Кишата фактички. Енди глупци ќути. Не, може брат ту. Нема не. Ко на мене што ми викаат женските да. За се, кај тебе ти викаат да. За поздрав. Цар сум. Жика, кој е помрнат од тебе и неко? Мислам нека он. Мислам нека он. Ми малце повеќе е таков тиден, за разлика од мене. Мислам, ја правам пред глупости така за дерам кон нормален, ама малце мислам дека е помрт. Дали некогаш имате пробано цигари позме? Поздо медовски. Ја неам брат цигара пробано. Најскрено неам пробано цигара. Шо најако? Есам офижел. Шо јајте, ко сте жени. Ја брат, ко сум жеден, спијам. Цар сум. Фоме на сите што поставивте прашања. Фонете ме на инста ендозврва со две раз. За следниот пат кој ќе правам пак Q&A или оценување на фанови, да можете сите да кликнете да или да поставите прашање. Та, не знам што дорога кажам. Во видео ќе биде поздравен. Ој, че тука доколку сакате ви да бидете поздравени. Во видео, во коментари само пишете хештег Индизона. Ја нам нешто дорога кажам. Не сега му нарава прилика. Фонете ме на инста ендозврва со две раз, као што кажав. И да, сепак тоа ќе биде за овој видео на каналот и сабскрајбите се брат fucking 50%, 50% мислам се немаат со сабскрајбнато, ами го гледаат секое видео. Дали е можно тоа брат? Сабскрајбите се сите и скршете го тоа сабскрајб звончето, значи дали ќе успеете за 5 секунди, 5, 4, 3, 2, 1, кринч и се сабскрајбнавте? Да, браус. Тоа ќе биде се за видео на каналот. Ние се гледаме на една прига, како на кротсуко видео. Р, р, па, па, па. Не копирам, брат. Тугу, па, па, поздрав. И да, да ви кажам, значи, секој ден во два видео. Така да, наскоро иде песна, секој ден во ова два видео. Значи, да скинеме со поддршка. Значи, дели идеме, ненормално до први. Така да, не знам што друга кажам. Тоа ќе биде се за видео на каналот. Ние се гледаме на една прига, како на кротсуко видео. Р, р, па, па. Не копирам, брат, туку, па, поздрав.